Осветлување на игралиштата во населбите Дузлак и Баби, како и на паркот во Суитлакот. Ова се барањата кои младите штипјани им ги испорачале на претставници од полицијата и општините Карбинци и Штип, дојдени да проверат како тие ноќе се забавуваат. Овие барања се директна надлежност на штипските советници, па и обврската за нивна реализација е на нив. Се разбира дека тоа ќе биде првата работа што ќе ја направиме. Ние сме задоволни, јас сум задоволна лично што секторот за превенција ги организирал сите овие настани. Ова е резултатот на мешовитата контрола која беше организирана викендов. Станува збор за редовна акциска контрола која најмалку еднаш годишно ја организира секторот за превенција при СВР Штип. Целта е да видат родителите и претставниците на општинските институции како живеат младите и оние проблеми со кои се среќаваат младите, со кои ќе дојдеме до сознанија од разговорот со нив, да нашите градоначалници ги отстранат тие проблеми, значи нашите деца безбедно се движат и живеат во нашата средина. Во обид да ги видат младите во поинакво светло од она на кое се навикнати, дел од патролата со полицијата беа и родители, директори и градоначалници. Ние како средни општински училишта остваруваме континуирана соработка со Одделот за превенција и сме задоволни од ваквиот вид на активности кои што се спроведуваат. Се надевам дека и во иднина ќе продолжиме, бидејќи и нашите ученици се директно вклучени во овие активности. Единствена цел заедно на нас сите институции и градоначалници да дадеме поддршка на вработените во секторот, се со единствена цел да младите бидат безбедни и да не го нарушуваат јавниот ред и мир. Контролите на полицијата и родителите не открија проблеми. Младите се забавуваа одговорно. Ова е општа констатација по неколкучасовната обиколка на кафе баровите, но и местата каде навечер младите се собираат. Сега останува да се види дали општината ќе го испочитува нивното барање и ќе ги осветли оние места кои тие ги побараа.